Lovecko oko je televizijska programa od serija emisiji za lov, za ribolov, za prestoj vo prirodata i za slični sodržini so ekološka komponenta vo sebe. Megamont od Skopje po najpovoljnoj ceni nudi elementi za grejenje i za vodovod. Megamont. Во Чентово Скопје, автогад центарот Климонт врши монтажа, сервисирање и одржување на секвенционални и камон рејл плински системи според најновите ЕКО-3 и ЕКО-4 стандарди со најсовремена компјутерска опрема. Климонт, автогад центар. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Во скопската населба Ново Лисиче, во близина на поштата, бутик Пукамисо. Цивкон Аги. Со Б лиценца за работа, ние ги нудиме сите услуги за изградба, на сите видови објекти од високо градба, со собствени ресурси, со највисоко стручно и техничко ниво, од земјени работи, изградба на карабина, инсталатерски работи, па се до занаечиски и завршни работи. Ние сме сериозен партнер за градежни инвестиции. Според најдобрите меѓународни стандарди за квалитет на градба, како од аспект на материјали и вградена опрема, така и од аспект на дизајнерски и на функционални решенија според девизата «Најмногу за вашите пари». Ние градиме светови. Заедно. Ке го изградиме и вашиот личен свет. Заедно. Ке го изградиме вашиот дом или вашиот деловен објект. Ние сме врвни градители и одлични инженери. Имај дом или деловен објект согласно собствените соништа и визии и без загуба на енергија и штеди пари. Ние креираме вредности што го подобруваат квалитетот на градба и на стилот на живеење. Заедно, ние градиме светови. Цивкон Аги. Напред Македонија. Пукањето на големи растојанија, односно на голема далечина, е предизвик од памтивек. Секогаш човекот се стремел да ја погоди целта на што поголемо растојање, што заради своја безбедност, што заради тоа што не можел да го стигне пленот. Но како се осовременува буквално светот и човекот во него, нели, почнува да преминува тоа гаѓање на големи растојанија со оружје во сферата на спортот, во една многу интересна дисциплина која што во светот зема замав и зема замав и во југоисточна Европа. Македонија не заостанува за светот и за Европа, бидејќи ја имаме, ја слободно можам да констатирам, барем од моја гледна точка, елитата на Македонија во снајперско пукање на 300, а сега дури и потврдена елита и на 600 јарди, односно 550 метри далечина. Како тргна оваа приказна, би требало да го прашаме господинот Жика Мирковиќ, кој што е сепак еден од повозрасните, нели, нема стари тука на нас, еден од повозрасните кој што на некој начин ги бе обединува. Жика, како почна приказката? Пред да се одржи меѓународниот надпревар
фабриката ППУ, т.е. први партизан Лужице, со мојот предпоставен директор од Илија Малинковски, на еден состанок, тој буквално ми рече вика да отвориш, да сформираш една добра екипа за да учествуваме на овие далечини. Така. Во стрелаштво. Јас ја со договор на моите колеги, добри колеги, пријатели, така, добри стрелци, кои што другарува, другаруваме и сите на стрелачката патека, но и во оружарницата. Како ја? А нема 3 метри во секунда. Да, да. Прошо нема е 3 метри во секунда. Од 2 до 3. 1 сел. И така да ние почнавме пред такмичењето во Златибор, вршевме тренинзи интензивни во стрелиштето наше, осетивме дека можеме да направиме добри резултати и тргнавме на победен пат на такмичењето. Токму така. Славко, како беше текот на преварот? Доаѓање, пресии, хронологија? Самото самиот напревар беше одлично организиран од страна на ППУ на фабриката од Ужице. Се гаѓаше на планината Златибор, на импровизирано стрелиште, фактички не е стрелиште, него е на самата планина. Имаше две огнени позиции на 300 метра и на 550 метра, односно 600 јарди. Самото стрелиште е негде на околу 1000 метри надморска висина. Значи, како да се наоѓате негде на лов на македонските планини? Баш така. Така тоа е, не? Така, во тоа сме искусни. И тоа е ловно искуство во многу помога, Игор, веројатно. Па, за ова, да се да реализираат погодоците на такво променливо време, како што се гледа и на снимките. Да, ова, да речеме, снајперско напреварување во некои отворени услови, каде што се условите на покањето се диктирани од временските услови, температурата, влажноста, висината, така да признањето од ловот користише во... Признањето од ловот, токму така. Ангелко, што се е потребно еден стрелец на ваков натревар да реализира во себе и околу себе, како дел од тимот? Освен вештината на самото стрелање, значи, за еден прецизен истрел, потребно се знае и дел од балистиката. Значи, можеш да знаеш со која брзина излетува твоето зрно. Условите, значи, температурата, висината. А веројатно и добар спотер, односно, што е спотер? А спотер е оној човек што го гледа погодокот, пошто на такви големи далечини во метата не може да се види овој погодокот. Спотерот има улога на, значи, помагач на пукачот да му каже каде е погодокот и така тој се коригира. Токму така, со Игор ние зборуваме. Спотерот што во воздухот би требало да осознае? Да, тоа... Патеката на куршумот буквално може да ја види? А тоа вака малку звучи чудно, меѓутоа со модерните оптички справи кои што ги користи спотерот, на вистина може да го види проективот, зрното која што лета со брзина околу 800 км во секунда. Пуштај доле таму или корекција пукај, не кликај. Пукај доле у кец. Ги гледаш кај се? 1, 2, 3, 4, 9, 1, 8. Може да го види проективот или може да го види, како се вика, миражот. Да, мираж, фата моргана, односно како на печка кога трепери воздухот, такво треперење има и... Зрното и остава своја траекторија во просторот, така да спотерот може да го види поубаво тоа од пукачот, зашто има помош на оптика и е посконцентриран, така да врши корекција. И значи нема треперење во моментот на истрелот, секако трепнува, да, не? А Ангелко, како беше и вашето лично искуство? Па, ето тоа е, значи, она знаење што, значи, со кое сме подковани, значи, за овој спорт.
Значи доведе до добри резултати. Значи ветер ако има нормално треба да се знае да се коригира. Каде се пука полево, подесно, дори до метар, до еден метар од оддалеченост од метар да ние пукаме за да на одредени моменти во налет на ветер од 8-10 секунди да речеме, и за да метакот влезе во метар. Но толку многу ветер се има. Да. Односно и на таа далечина и влие толку да, многу. Да. Но, има доста. И сега што кога зборуваме за влијанието исто така на дворешните услови, сепак влијание има и оружјето што го користиме. Сега... Драган од Виница, вие за... како еден од така луѓето кои што се занимаваат и кои што го познаваат оружјето и сакате да ни кажете нешто повеќе за оружјето што го користиме и другите екипи. Слободно можам да кажам, тоа се пушки од 10.000 евра вредност па нагоре. Само за обичен пример е оптички нишан од типот на Марк, кошта од 3.500-4.000 евра па нагоре. Тоа се пушки, што ние би ги рекле, тоа се прецизни машини. Токму така. Нема потреба од тюнирање, односно на доградба, се надоградува, секако. Секако, значи сите тие пукачи, како што го викаме ние на лонг рейндж пукањето, ги прават своите пушки или по нарачка или самите си се пушкали 90% од другите техничари. Еве пак ја спомнав словенечката екипа, тие се пушкари. Може слободно да кажеме се што си прават цел живот таа пушка ти ја фризираш, како што би рекле, да. И секогаш ќе најдеш нешто ново што можеш уште повеќе да ја додадеш на неа. Така. Па така и ние. И исто така нашиот доктор за пушки, Жика, тука ме го скокотнале. Има ли проблеми со своите пушки, нашите стрелци? Имавте ли работа таму? Благодарение на нашето искуство, т.е. и моето искуство, нашите пушки работат добро, али со тоа што... Добра подготовка направивме. Добра подготовка направивме. Драган Прокоповски, често ве гледаме на натпреварите во врв. Вашето лично искуство? Како што кажа колегите, значи пресудна улога има оружјето, оптиките. По големиот дел од нас пука со релативно ефтини пушки и оптики. Да ме навлегувам сега со точни податоци за цена, меѓутоа релативно ефтини. Меѓутоа успеавме со такви пушки да постигнеме одличен резултат. Сето тоа е благодарение на нашето познавање, секогаш од област на балистика. Поготово на ова такмичење, условите беа многу променени. Се пукаше, значи, во повеќе серии така да... Имавте и дожд, и сонце, сонце, и ветер, променени така да... 4 временски... На 20 минути промена на време. Да, да. Беше ветер од 2 метра в секунда, па до 8 метра в секунда имаше време. Дожд имаше... Самиот стрелец мора да замисли, пато да го замисли на земјата, така да во еден момент пука нишен во едно место, како што кажа Ангелко, додека споделот му кажува 6, 8, 2 метри во секунда дека има, според тие информации, по место на нишинската линија. Така да, за да може Бора, да погоди... Бора, помисла први, помисла да види да патеката да на зрното, да замислиш, да. Па потоа да го пласира, каме да што сега тој е во централното подрашје на метата. Навистина, секоја чест, не е тоа само фалба, ова го правиме буквално бидејќи вие помеѓу елитните стрелачки тимови бевте најдобрата елита. Македонците беа овој пат навистина како тим и како поединци многу успешни, токму тука се гледа и поврзаноста помеѓу тимот и поединецот, а сепак е навиду поединечен спорт стрелаштвото, нели? А во однос на екипите, среде, кои екипи, како беа составени, стрелците, вие имате исто така непосредно искуство кое што да било добро да него пренесете. Да. Значи во однос на екипите, значи имаше повеќе екипи, значи негде кај бевме околу колку бевме 15 на не, тоа се екипи околу 90 на преварувачи бевме, значи околу 200 се движеше бројот на присутни најмалку. Да, на присутни имаше па повеќе од 200, значи околу 90 на до 100 на преварувачи се на преварувавме на преварот,
А екипи негде бевме околу 20-тина, така нешто? 20-тина, да, около 20-тина екипи. Една екипа е случила четворица, така че? Да. Да. И кои пукават без екипа по един И вие бевте два тима, практично? Да, ние бевме два тима, значи пукавме во F-target и во Open класа. На 300 метри? На 300 метри, да. Без 150, да. Која што далечина ја гледаме вака. Каде? Недогледливо, значи. Да, добро. Така, нашега може би кажано на вистина, за она што за поголемиот дел од стрелците во Македонија и за ловците, ова е многу голема далечина. И сите вие имате ловечко искуство, тоа на некој начин би помогнало во, да, во реализацијата на она што значи востанувување на македонците во елитното друштво како висока елита. Во однос на, на тоа елитно друштво, Македонија докажува и индивидуално, а и тимски докажува дека котира во врвот со скромни пак, тоа е нели, наша болна приказна средства и така натаму. Игор, што би можеле да кажеме таму? Веројатно бевте добро прифатени од другите екипи и респектот особено на крајот беше изразен. Ние на шега, само што стигнавме и се закранихме на колегите, дека ние дојдовме да ги победиме. Многу релаксирано делуе тебедешки. Тоа е чувството кога знаеш дека си на боли. Да, тоа е тоа. Анджело. И може да речам дека во голема сериозна конкуренција на врвните елитни војно-полициски и стрелачки снајперски тимови е постигнат овој резултат. Успеавме да видиме први во екипниот состав, пласма. Со тоа докажавме дека како група умееме и можеме повеќе од, од сите, да речам, кои што се дури домакини или технички поподготвени од нас со, со, со поскапи, да речем јас, со оружија, снајпери, пушки. Ние тоа го надоместивме со искуство, знаење, умеење, тимска работа. Секоја чест, навистина, тоа е што, нешто што импресионира. Индивидуалци, а сепак тимски играчи. Да. Бидејќи спортот, како што знаеме, е нешто што бил секогаш подготовка за војна. Значи, вие сте елитни воини во секое време. Па може да речем дека ете македонскиот борбен дух го докажува тоа повеќе пати. Ова е некоја хронологија на, на, да речем, шампионско наше постигнување. Ние сега за прв пат во една поголема конкуренција успеавме тоа да го докажеме. А истото го правевме и на домашните меѓународни напревари. Значи, овие напревари се одржуваат во Скопје, веќе шеста година, седми година. Да. Така да не е, е ништо ново, како и во останатите стрелачки дисциплини, кои што нашите репрезентативци ги постигнуваат. Ги остваруваат. Ги остваруваат како мала земја од, од конкуренција од 2 милиона луѓе, да застанеме рамо до рамо со светските сили. Сепак тоа е некако доказ за некаква, јас би рекол, национална вредност. Толку сегурна... така, или воскреснување на... Слабко, како течеше понатаму на преварот, при крај на преварот, по тоа завршува? Како што кажа колегите, претходно во многу тешки временски услови се фактички. Само што снег фалеше да видат 4 годишни времења, да се имаше сонце, имаше ветар константно, промелен правец, имаше дожд. Едно време почна да врне, па сонце излезе повторно и така. Така продолжен. Да, Ангелко, во тој случај сте имале брза адаптација согласно временските услови то може и да се види стрелецот. На снимките дека во еден момент сме со кратки ракави, во другиот момент сме со јакни одежини, значи тоа беше така малце незгодна ситуација, да, или токму како на лов ситуација. Како на лов, да. И... Ти услови, значи, го отежнува, значи, тука е, е она знаење излегува на, на, да, значи, во преден план, значи, во такви проблеми го услови, тешки надворишни, да можеме да се снајдеме и да класираме на какво што треба. И да се примени знаењето и во реалноста.
Буквално и за во рок од 10 минути се менја три годишни времења, што каже Ласко, ни фалеше се снег за да бидат 4 годишни времења. Тоа на некој што има така погледа коса, нема да му се познава. До некој што нема коса. Секоја чест, стресен, кој е тоа овно искусство, колку ти помогна во индивидуалниот приот кон замислување на таа траекторија, балистичка траекторија на пласирање на куршува од момент. Значи, пошто стрелиштето се наоѓаше на 1 метри над морска вишина, и времето, и временските услови беа малце тешки, за да се е во свој прво место. А тука не више ни помогна, значи... Спотерите значи ловецот во вас. Ловецот во вас, значи ни помогна. Значи, многу битна работа беше што направивме тим добар, што да имавме поддршка. Значи кога испавува и значи му помагавме да има поддршка од нас, значи тоа е спотерот и така да освоиме прво место. Во однос на прецизноста, што би можеле тука да поясниме да биде појасно за гледачите што значи прецизност на 100, на 300, на 500, 50 метри? Игор? Ова дисциплина во која што ние настапуваме, во снајперското пукање, се можам да речам во елитното пукање, групите кои што ги погодуваат стрелците на 100 метри, 100 метри се некаде околу 1 до 2 сантими диаметар, на 300 тоа му доаѓа некаде околу 3-4 сантими, на 500 може да го помножиме таму околу повеќе, околу 10 сантими, со тоа што се проширува групата заради временските услови. Сега, отклонот на ветерот во оваа ситуација и временските услови влијат да речеме, пробните метки кои што ги пукаме на почетокот, додека се смени метата, може да бидат во едни временски услови, така да ние имаме импресија за едно штимање и потоа во меѓувреме, и потоа временските услови во да ги видиме по заставите, дека ветерот ја сменил насоката и веќе тука доаѓа искуството на спотерот, заедничкото договарање, што треба да се стори, некогаш се испукува еден куршум, кој што може би не е толку прецизен, а потоа врз база на тој, потоа се коригираме во тека надпревар, иако тој влегува во пресметката на водување. Драган, колку е твоја траекторија, пат на зрното, или колку треба да се пука над метата, ако веќе не го центрираме снајперот со кликови? Тоа зависи од тежината на зрното и од извесната брзина на зрното од цевка. Некој право се кеја да им стане појасно на гледачите. Пушка на штелуван или пукана на 100 метри, 308 калибар, на 550 метри има пат од 275 сантим. 3 метри, речи си. Скоро 3 метри. Зависи од температурата, надморска висина, влажност на воздух и тие параметри што треба да ги знае стрелецот. А кога се штелува пушката, зборам во идеални услови. Во услови на ветер од 7 метри во секунда, на 550 метра, бочен ветер, значи, од 90 степени, зрното го носи 1,30 метри. Така да може да замислите стрелецот кај би требало да нишани 20-70 горе, 1,30 метри десно, за да погоди во метар. На таа далечина треба он да одреди колку е далечен 1,70 метри или 2 метра од надворот. Метата на 500 метра треба самиот да тука доаѓа... Тоа е све благодарение на спотерот, позади што он миражот го прати. И буквално он кажува толку да светлечката замислена светлечка прага на куршумот како да ја следи, или како што вие посочивте, морате марамчињата ностоп да ги имате при рака. Така. Часто од дошт ќе се навлажни, часто од сонце ќе се пак од испарувањата ќе се навлажни. Па тој пример го имав мене кога беше. Имаме прво 5 минути за проба, во тие 5 минути за проба нас почна да не врне дош. Ние буквално ги бришевме со Славко, оптиките, додека ги избришевме, кога дојде време за пукање на меч, нас не удари сонце. Светна сонце, значи, комплетното тоа местење, упукување, стрелецот мора да се прилагодува автоматски од нула.
Тоа е што го збориме ние, значи тоа замислена таа траекторија, понекога се дешава, еве тоа го имавме ние и тогаш, ја пар пати го видов на метакот, значи точно се види метакот кај шо иде, ако се погоди оптимално така, под некој агол на сонцето, се дешава дори да се види и зрното кај шо лети, која го... Да, да, тоа сме разговарали елитните стрелци, оние тоа се, тоа се како вас, буквално тоа го гледат, а особено го улога на спотер. Еве, тоа го има. Значи, би кажал дека заслугата за оваа победа е на целата екипа, несебична помош од секого, би го посочил примерот и би се заблагодарил на Игор, зашто тој беше, да не кажем, како жртвено јагне, пукаше прав од нас, така му беше среќата. Благодарение на него, на 600 јарди, ги најдовме погодоците во мета, како да ги наштелуваме оптиките, за да извадиме добри резултати. Значи тоа е, кој е изначе ждрепката прв, на него падна пробното, реално пукање за меч. Ама несебично и точно ни кажа. Ви благодарам за вашите искуства и за вашите искажувања и за вашето лично искуство и за вашето тимско искуство. Чинам ова ќе биде подстрек на сите нас да размислуваме дека се оди на надпревар за да се победи, а не само да се учествува. Може би поигра на случајот ќе се учествува само во некои прежалени надпревари, а во случајов со оваква подготовка која што сте ја имале вие, благодарение на вашето и познанство како луѓе кои што честопати еден против друг пукате, и треба да бидеме благодарни, нели, на се, но ние од другата страна што ве гледаме вас, ми ви благодарни на вас што со вашиот несебичен личен ангажман преку тимското промовирање во елитата на Југоисточна Европа ја поставивте Македонија како златна елита. Довидување до наредното видување со ловечки поздрав, со добра помет. Мегамонт од Скопје. По најповолни цени нуди. Елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Во Чентово Скопје, автогаз центар од Плимонт врши монтажа, сервисирање и одржување на секвенционални и камон рейл плински системи според најновите ЕКО 3 и ЕКО 4 стандарди со најсовремена компјутерска опрема. Плимонт. Автогаз центар. Во скопската населба Ново Лисиче, во близина на поштата, бутик Пукамисо. За вас, за вашето семејство или за вашата фирма. Природата не учи како треба. За спас на планетата и за висок комфорт на живеење. Пасивна куќа. Цивкон Аги. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. www.lovechkooko.com.mk Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги спраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око.